Jajce, gradот на бреговите на Плива и Врбас, денес е славеник и домаќин на илјадници гости од целата земја. Со посебен респект и почит ги прими преживеаните актери, организатори и учесници на заседанието на Авној, кое за овој град значи најсветол ден во неговата богата историја. Луѓето на овој денеска нов град, што со љубов ги чуваат спомените на деновите пред 30 години, се гордеат со тој свој дел од историјата на народите на Југославија и со нескриено задоволство ве упатуваат кон бившата Соколана и тврдината Спротинеа, во која одржано второто заседание на Авној и каде престојуваше и работеше другарот Тито и Врховниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Југославија. Денеска постојат и двата објекти. Соколаната не е повеќе тоа, туку е дом, музеј на Авној, а на тврдината спомен плочата подсетува дека тука се дооформени документите за прогласување на првата влада на нова Југославија. Раскажувањата на современиците на овој настан недвосмислено упатуваат на мисла дека свикувањето на Авној се одвивало под мошне тешки услови. Воената 1943 година беше полна и богата со решавачки политички и воени настани и се смета за пресвртна во полза на сојузниците. Авној заседаваше на ослободена територија, во срцето на окупирана Европа, во хитлеровската тврдина. Во Јајце, во таа светла точка на Југославија, тогаш се решаваше нашата земја да биде нова демократска федеративна Југославија, како плод на решителната борба на нашите народи за слобода под раководството на Комунистичката партија на Југославија и другарот Тито. Подготовките за неговото одржување траеа долго. Се одвиваше под најконспиративни услови. Делегатите од републиките патуваа со денови и недели кон поширокото подрачје на ослободеното Јајце. Освен неколку членови на Врховниот штаб, никој не знаеше каде ќе биде местото на заседанието. Делегатите од сите денешни републики тргнаа од собирните места кон Јајце на 28 ноември, стигнаа во него на 29 при вечерината и веќе во 20 часот беа собрани во адаптираната Соколана и го започнаа историското заседание. Во затемнетиот град, единствено внатрешно осветление имаше салата каде се одржуваше заседанието, зашто германците можеа да извршат и бомбардирање и евентуален напад на Јајце, ако дознаеа дека тука се случува нешто крупно. Но обезбедувањето на градот беше засилено и доверено на прекалени единици на нашата војска, така што заседанието можеше да се одвива спокојно. По пеењето на Интернационалата објавен е почетокот на второто заседание на Авној. Чест да го отвори овој собир имаше доктор Иван Рибар.
Откако ги поздрави присутните делегати и врховниот командант другарот Тито, тој меѓу другото рече дека на ова заседание на АВНОј представниците на борците и народите на Југославија треба да го донесат најзначајното решение од почетокот на борбите и револуцијата, да ја прогласат Југославија за демократска федеративна држава, братска заедница на сите југословенски народи, што се бореа и се уште се борат до незиното конечно ослободување. Бурно поздравен, на говорницата излезе и врховниот командант другарот Тито. Во длабока тишина, неговиот поздрав смрт на фашизмот и одговорот на делегатите Слобода на народот одекнаа громко во салата. Откако се осврна на политичката и војната положба во светот и во Југославија, тој навести дека е близок поразот на фашистичките завојувачи и рече меѓу другото дека југословенските народи со оружје врака под раководството на Комунистичката партија на Југославија се изборија за правото самите да устројат такво државно уредување во кое власта ќе произлегува од нивната волја и конечно и неизменливо таа преидува од рацете на буржуазијата во рацете на работниот човек, на чие чело е работничката класа. За тоа право паднаа илјадници жртви, чиј идеал, слободна и братска заедница на југословенските народи, е наша задача што ние мораме да ја оствариме. По другарот Тито говореа и се изјаснуваа сите делегати. Секој имаше да каже многу нешто, но во краткото време беа пренесувани само пораките и поздравите на борците од борбените позиции и народот од сите краишта на Југославија за решенијата што ќе бидат донесени на ова заседание на АВНОј. Кога на крајот беше прочитана декларацијата за прогласување на демократска федеративна Југославија за држава на народите на Југославија, присутните делегати еден по еден го ставаа својот потпис, овластен од народот, на декларацијата. Покрај основната задача, удирање на темелите на нови односи во Југославија, АВНОј во Јајце имаше и задача да обезбеди продор на вистината во светот за огромните напори и жртви на нашите народи во борбата за слобода, за нивната солидарност на дело со сите поробени и угнетени и големиот придонес во заедничките напори на сојузниците во борбата против силите на фашистичката осовина. 5 дена по заседанието на АВНОј во Јајце продре веста за овој настан во светот. Одлуките на АВНОј во Македонија беа примени со одушевување. Тие беа и патоказ и потврда на исправноста на борбата на македонскиот народ за слобода под раководството на Комунистичката партија. Но поавтентично за ова ќе говори командантот на главниот штаб на Македонија, генерал-полковникот, академикот Михајло Апостолски. Денес се навршуваат 30 години од второто заседание на АВНОј во Јајце. 29 ноември 1943 година представува триумф во народната борба со резултатите што се постигнати до 1943 година. Одлуките на АВНОј практично представува одлуки за кои се и македонскиот народ бореше. Бидејќи ние на АВНОј, иако се обидохме да испратиме наша делегација од АВНОј, по радио дадохме имиња на околу 40 души наши представници, меѓутоа во тој момент не можеше радиото да ги прими сите зарад сметните што наставија. Нашата делегација тргна за Јајце, но не успеа да стигне и мораше се врати поради офанзивата која владееше на територијата на Македонија и Албанија. Но, баш манифестот на главниот штаб, неговите поставки значеа едновремено и ополномоштво на сите три делегати во Јајце дека можат со полна увереност да ги прихванат над одлуките на Јајце. И јас лично, размислувајќи околу тоа, сметам дека одлуките на АВНОј донесени во Јајце на државноправен план ја потврдуваат доследната политика на КПЈ за државното уредување на Југославија, за едниот општествено-политички систем, за полната равноправност на народите и народите во Југославија, а тоа беа принципи за кои се бореше и македонскиот народ.
Тоа са причините што исте са наполно прифатени од страна на македонскиот народ, бидејќи во исте го гледаше равноправниот третман и можност не само да му биде реализирано правото на признавање на националната самобитност, туку и може да создаде национална држава како равноправен член на Федеративна Југославија. Меѓутоа, едновремено ова беше и фактор што одлуките на второто задание на АВНОј имаа посебен одраз и на бугарските окупаторски власти, и на нивните соработници во Македонија, но и на бугарската влада во Софија. Говорејќи за АВНОј, неговите одлуки, ние мораме веднаш да потврдиме дека одгласот во цела Македонија беше голем и покрај писмата што ги добиваме, од кои посебно е значено, че не се писмата од Кузман Јосифовски и од низа други органи на партијата од целата територија, на слободна територија во районот на Кожух одржахме го Фуштанското саветување и првиот конгрес на народната младина на Македонија. И на тие две значајни манифестации, али едновремено и политички успеси, посебно место имаше АВНОј со своите одлуки и тогаш сите комунисти и сите учесници и на советувањето, а посебно младинците, просто со големо одешување ги поздравува одлуките, но даваа и клетва за посилна, позасилена борба за до конечното ослободување и на Македонија и на Југославија во целина. Ова даде нов пострек за развитокот на повстанието и јас само ќе споменам дека веднаш по тие советувања настанаа многу жестоки борби, прво во районот на Кожух, ali koga govorim rayonot na Kožuh, misle jedan poširok pojas do Vardar i Morijovo, potom vednaš je organiziran i izveden poznati od februarski pohod, so koji 15 dena se vode borbi vo centralna Makedonija, a druga jedna grupa promina i vodeše teški borbi niz istočna Makedonija. Potom nastanува пролетната офанзива, која после двомесечни борби практично извојава полна победа над окупаторите во Македонија и тогаш беа присилни окупатори да се повлечат само во големите гарнизони, така да целата територија беше ослободена во Македонија. Сите тие услови и уште во февруарскиот поход отпочнаа засилено подготовките за создавање на едно такво тело на македонскиот народ, создавање првиот парламент на македонскиот народ, АСНОМ, познат по такво име. Пред пролетната офанзива беа почнале веќе засилено подготовките за свикување на првото заседание на антифашистско собрание на Македонија, АСНОМ, а во пролетната офанзива беа почнале да пристигат првите пратеници за тоа собрание. Меѓутоа, по завршувањето на првата офанзива, засилено се врше подготовките и се собраа сите пратеници на Козјак планина, северно од Куманово, за одржување на првото заседание на АСНОМ. На 2 август тоа е на еден многу свечан начин одржано со присуство на 116 делегата вкупно, од кои 2 беа од Пиринска Македонија и неколку души од Егејска Македонија. Нужно е да нагласам дека целото становништво од околината на Куманово, Крива Паланка и од околните села од Србија беа присутни на тој свечен чин. Тоа представуваше ден кога е прогласена денешната Социјалистичка република Македонија. Протатнеа воените виори над Југославија уште година и пол. Се прошируваше се повеќе и повеќе слободната територија на Југославија, а бригадите, дивизиите и корпусите на нашата војска секојдневно им нанесуваа решавачки удари на германските и бугарските окупаторски сили и домашните издајници,
за да ја ослободат целата територија на Југославија во мај 1945 година. Тогаш созреа и условите да се одржи третото заседание на АВНОј, на која е прогласена Федеративна Народна Република Југославија. Сите присутни на оваа седница беа пратеници избрани од народот и овластени да го потпишат текстот на прогласувањето на републиката. Официјално прогласувањето го објави пратеникот Синиша Станковиќ. Kroz 22 godine postojanja Jugoslavije pre rata, njeni narodi nisu mogli ostvariti svoje vekovne težnje, nacionalnu ravnopravnost i socijalnu pravdu. Ustavotvorna skupština na zajedničkoj sednici Savezne skupštine i Skupštine naroda rešila je i rešava u ime naroda i na osnovu zakonskih odluka oba doma. Prvo, Demokratska federativna Jugoslavija proglašuje se Narodnom republikom pod imenom Federativna Narodna Republika Jugoslavija. Federativna Narodna Republika Jugoslavija je savezna narodna država republikanskog oblika, zajednica ravnopravnih naroda koji su slobodno izrazili svoju volju da ostanu ujedinjeni u Jugoslaviji. Drugo, sa ovom odlukom konačno se u ime svih naroda Jugoslavije ukida monarhija u Jugoslaviji, a Petar II. Karađorđević s celom dinastijom Karađorđevića lišava se svih prava koja su njemu i dinastiji Karađorđevića pripadala. Dano u Beogradu, glavnom gradu Federativne Narodne Republike Jugoslavije, 29. novembra 1945. godine. Потоа настанаа денови напори да се обнови разорнатата од војната опустошена земја. Југославија беше сиромашна, а војната уште повеќе ја исцеди. Но ако имаше сили за борба за слобода, таа сега во нови услови можеше да дозволи размав на творечките сили на народите и побрзо да зачекори кон создавање материјална база за напредокот на устројството што го избра. 2 години траеа борбите на дурнатините. 2 години народот, а посебно младината, се жртвуваше да расчисти терен за размав на силите за почеток на вистински социјализам, за создавање материјална база за неговите чекори. Војната заврши, но започна нова битка во која младината на Југославија, вредена во 4 баталјони и бригади, го започна јуришот за нови пруги, патишта, фабрики, за нов живот. За тоа време на невиден ентусијазам се сеќава Јордан Бражански, учесник во повеќе младински акции. Навистина, многу генерации од повојниот период денес со задоволство се сеќаваат за, би рекол, славните денови од младинските работни акции широм Југославија. Тоа беше период на невиден ентусијазам кај работните луѓе, кај младата генерација, што поскоро да ги залечат раните од тешката окупација, од борбата за ослободување, но и желба да се гради нова Југославија и чинам дека младата генерација на Југославија даде значаен придонес во изградбата на нашата земја. Почнувајќи од првите локални акции за расчистување на градовите и населбите,
па до првата младинска пруга Брчко-Бановичи, па Шамат Сараево, па исушувањето на блатото во Пелагонија, до изградбата на пругата на автопатот Братство и единство, хидроцентралите Маврово, Власина и така натака. Навистина придонесот на младите луѓе во повојниот период е огромен. Тоа беше период на невиден ентусијазам и би кажал тоа беше шанса да дојде до израз една желба кај младите луѓе. Плодовите на слободата да бидат во плодовите на слободата да бидат вградени и желбите на младите луѓе да ја доразвијат својата татковина, да ја унапредат. И тоа беше навистина школа за ширење на братството и единството меѓу младата генерација, за запознавање на татковината, за создавање на вистински работни навики. И не е на одмет да се каже дека младинските акции представува своевидна драма за младите луѓе. Тоа беше морален долг или морална сатисфакција за секој млад човек, ако учествувал во некоја младинска работна акција, дека тоа му е некој вид легитимација за неговите морални квалитети, за неговите способности. И ако се случуваше, а тоа неретко се имавме прилики да бидеме сведоци на драматични расправи со млади луѓе, кои што од разни причини не можеа да бидат во редовите на младинските бригади, да бегаат од своите домови, да се вклучуваат во бригадите, за да и тие бидат во огромната армија младинци и младинки во битката, било на пругата, било на хидроцентралата или во пробивањето на некој тунел. Нас секому му причинува големо задоволство, да речеме ако помине по пругата Шамат Сараево или по автопатот Братство и единство и да знае дека еве таа нова пруга, денес веќе електрифицирана, или автопатот Белград-Загреб, е вграден дел од таа огромна армија на млади луѓе. Работните младински акции не стивнуваа и потоа. Нивно дело се плодните полиња на Моноспитово, Пелагонија, Преспа и Катланово, хидроцентралата Маврово, халите на повеќе фабрики и стамбени блокови. На државен план се водеше битка за почеток на планско социјалистичко производство. Првиот петгодишен план е и почеток на заедничката работа на индустриализација на земјата во 1947 година. Народите на Југославија го започнаа макотрпниот пат да излезат што поскоро од културната и техничка заостанатост за самостоен пат на развито. Генерациите од тој период се сеќаваат на цврсто збиените редови на работничката класа и народите на Југославија околу Комунистичката партија на Југославија и нејзиното раководство во отфрлањето на нападите од резолуцијата на Информбирото против економската блокада и војните притисоци од странство и со гордост го споменуваат пробојот на комунистичката девиза «Фабриките на работниците» преку воведувањето на самоуправувањето во нашата земја. Деетатизацијата на општествените односи ги бележи потоа етапите на уставната реформа, на нормализирање односите со Советскиот сојуз и социјалистичките земји, удирање темелите на неврзаноста во 1954 година, потоа на стопанската и општествената реформа, до прогласувањето на Социјалистичка федеративна република Југославија и сегашните уставни промени, кои значат на тамошна етапа во заокружувањето на нашиот пат во социјализам, во обезбедувањето на раководната улога на работничката класа во самоуправните колосеци на нашата земја. Денеска, по 30 години од положувањето темелите на нова Југославија во јајце, нашата земја е тоа, Социјалистичка Федеративна република Југославија.